првата реакција е, абе, ти имаш време. Абе, не, ја немам време. Значи, ти имаш време да идеш у теретана. Не идам у теретана, ја вежбам дома. Значи, ја од дома излегувам и џогирам. И ја користам 45 до 50 минути во текот на денот, кои што ти ги користиш за да пиеш кафе или што и да правиш, или да јадеш бурек или whatever што и да правиш. Сега, да не биде дека само нездрави навики имаат, но си прави нешто, гледа телевизија, вести, whatever. Е, тие минути, собери ги во денот, ги користам за вежбање, за да бидам таков. Така да нема тука изговори. Прашање е кога ќе те стрефи нешто, за да се свестиш дека, о, можеби треба малце порано да реагирам на моето физичко здравје. Да, ама ако сум бил малце ментално постабилен и појак и поистраен, можеби немало да се соочам со овие проблеми. Знаеш, малце е тој мајндсет е проблем да некој кој што е возрасен го разубедиш дека можеш. Значи, можеш да најдеш време, можеш да извежбаш. Не секој воспаление на мускулите значи дека треба денеска да си го прележиш, да се бапнеш и да јадеш и да правиш што сакаш.